Над 50 хуманитарни Бадникови пакети за социјално загрозени семејства се очекуваат и оваа година од денешната хуманитарна акција на Бадникови поврки при Брегалничката епархија, најави координаторот Милена Аристова Михајловска. Како и секоја година, така и ова, на 3 јануари, преку Бадникови поврки организираме хуманитарна акција, така што ги повикуваме сите граѓани на Штип да се вклучат во оваа хуманитарна акција. Хуманитарниот пункт е отворен во текот на денешниот ден во дворот на црквата Свети Никола. Секоја година генерално обезбедуваме над 50 пакети за најранливите семејства. Ги повикуваме сите граѓани да се вклучат во оваа хуманитарна акција со донирање на прехрамбени намирници, хигиенски средства, новогодишни детски пакетчиња, со цел истите да завршат во домовите на најранливите семејства, за бар за миг да внесеме трошка божикна радост и кај нив. Воедно во тек се и финалните подготовки за деветата по ред Бадникова литија. Во тек сме со завршните подготовки за Бадниковата поврка во Штип, на тој начин што во текот на целиот месец декември одржавме пет креативно-уметнички работилници со цел изработка на божикните звездички, пеење на божикни и бадникови песни, така што подготовките се во финална фаза. Од 300 до 450 дечиња заедно со нивни родители и блиски ќе бидат дел од годинешнава Бадникова поврка, која ќе го најави Христовото раѓање. Деветта година по ред ја најавуваме Бадниковата поврка во Штип. Ги повикуваме сите деца, младинци и возрасни да се вклучат во оваа највеличествена Бадникова поврка, така што на 6 јануари 2026 година, во вторник, во 10 часот, во дворот на црквата Свети Никола, сите заедно се упатуваме преку улицата Маршал Тито до градскиот плоштад Слобода, каде што децата, како предвесници на Христовото раѓање, продолжуваат да ги пеат бадниковите и божикните песнички. Секоја година имаме некоја бројка од 300 до 450 дечиња и возрасни, така што очекуваме и оваа година масовно вклучување во Бадниковата поврка со цел заедничко најавување на божикната радост.